Толкова утре вече започнувате стерилизация на граѓански проекти на форум. Кој го организира тој форум? Која е поентата и што може да очекуваме од истината? Да, утре вечер во 18 часот во големата сала на Дом на Арма ќе се организира граѓански проектен форум. Го организира Центарот на заедницата во соработка со Општина Струмица, е финансиран од Фондација Отворено општество Македонија и Локалната агенција за развој на Општина Штип, кои се уствари проектни координатори на самиот проектен форум. На проектниот форум ќе бидат презентирани проекти кои се произлезени од акционните планови во согласно 4-те стратегии на општината, стратегија за образование, за социјална заштита, за развој на образованието и за соработка со граѓанскиот сектор. Тие акциони планови се усвоени на Советот минатиот вторник на 20 октомври и веќе се службен документ на општина Струмица. По тие проекти ќе одлучуваат граѓаните, ќе изберат еден приоритетен проект од сите кои ќе им бидат дадени на посебни проектни картички. Еден приоритетен проект кој ќе биде финансиран од страна на Фондација Творно општество и Општина Струмица. За тој приоритетен проект се обезбедени финански средства од 45.000 долари, а принципот на финансирање е пола-пола, пола обезбедува Општина Струмица, пола Фондација Творно општество Македонија. Има ли интересни проекти за кои што струмичани ќе гласат во тие 4 стратегии? Има доста интересни проекти, има околу по акционен план има околу 20 проекти што ги издвоивме за да им ги дадеме на граѓаните. Тие проекти се предложени од страна на општината, на општинската администрација и во соработка со сите засегнати страни на јавните расправи, така што ќе бидат доста интересни за граѓаните. На пример, за образование имаме реконструкција на спортски сали како проект, реконструкција на училиште согласно програмите за енергетска ефикасност. Во областа на социјалата имаме формирање на компјутерски студија за лица со посебни потреби, имаме формирање на телефонски сервиси за ранливи категории на граѓани. Во делот на млади имаме формирање на младенски интернационален центар, имаме поддршка на стартап бизниси за млади и така натаму. Во делот на граѓанскиот сектор имаме формирање на соработка на бизнис секторот со невладените организации. Имаме организација на форумски сесии од страна на општината да бидат финансирани. Значи има доста проекти, граѓаните ќе ги разгледат, кој смета дека е важен за нив, ќе го дадат како приоритет, па потоа на втората сесија ќе бидат изгласани. Може да очекуваме со добивањето на тој приоритетен проект и негова реализација бенефит на локалната заедница? Секако дека може да очекуваме бенефит, бидејќи тоа е проект од самите граѓани и кога ќе биде реализиран, сите граѓани ќе бидат задоволни, а ќе биде реализиран согласно нивните барања, така што кога ги реализираме барањата на граѓаните, секогаш имаме бенефит.